čaše lomi, ruke mi krvave, oči mi suze, molim te vrati se. Ko je autorot i kompozitor na ova pesma, me interesira? Čaše lomim, autor je tatko mi, Nezir Eminovski. И кај него е многу интересно што тоа е прва песна која што ја снимил во неговата музичка кариера. И песната стана супер хит и беше, не знам, Златен тираж 72-а година чинам во Југославија во тоа време и Чаше ломи ми е мене влез во музиката и влез по кафани и свадби и такви работи бидејќи ја до во раната младост, мислам од дете до раната младост, свирав секојдневно по кафеани и свадби, така да чаше ломим, руке ми крваре.